Знаем дека потребите за шум болезни, кои по предизборната кампања. Тоа е дел од нашата агенда на Унијата на жени. Денес координизираме една комуникативна акција на која очекуваме масовно учество. 20-30 жени сигурно ще имаат најавено да даруваат крв. Искам дека ќе биде нешто реализирано. Мислам дека е добро, сосека би ќе имаат неколку жени даруваат, меѓу кои и јас, да ги мотивирам и да ги окажам жените, дека дарувањето на крв е на хумана работа, дека не е страшно, дека е многу корисно и благодарно. Очекувам дека ошто да биде масово.